Да учиме илм, браќа. Да учиме илм, бидејќи со илмот Allah Азза ва Џелле ги воздигнува народите. Тоа место Асафан се сретнуваат Нафи ибн Абдул Харис се сретнува токму со Омер радијаллаху. И Омер го прашува веднаш, му вика: „Ли, јас те оставив емир на Мека, кој го остави назад емир?“ Вели: „Го оставив Ибну Ебза.“ „Е, кој е Ибну Ебза?“ Вели: „Ја емирул муъминин“, вели, „тој е роб од нашите робови. Обичен човек, роб.“ Вели: „Зарем си оставил роб, наместник на цела Мека, што си направил?“ Вели: „Полека, смири се.“ Вели: „Иннеху хафидун ли китабилlah.“ Вели: „Тој го знае Куранот на памет, ва алимун бил фераид.“ И ја знае најтешката гранка, една од најтешките гранки во исламот, тоа е фераид, или тоа е наследство. Тогаш Омер радијаллаху се смирува, вели: „Навистина го слушнав пејамбер како вели: Инна Аллахе јерфеу би хадал китабе аквамен, ва јадау бихи ахарин.“ Навистина го слушнав алейхи селам како вели: „Навистина Allah Азза ва Џелле со оваа книга, со Куранот, воздигнува народи, а и ги понижува другите кои што го оставаат Куранот.“